И треба да се верува, почитувани. Кога во нешто силно се верува, тоа се остварува. Создадовме едно цело, сите, и жени и мажи, македонци, албанци, турци, срби, роми, власи, бошњаци, други. Создадовме едно општество за сите. Општество на коему се потребни различностите, затоа што такво е успешно. Така може да се надминува и развива себе си. Жените се неопходни во сите процеси што ги отворивме во општеството. И како наставнички, и како негователки и професорки, и како лекарки и медицински сестри, и како работнички, и како бизнисменки, и како земјоделки, и како судијки, и како новинарки, и како градоначалнички, и како министерки, и како домакинки, и како ангажирани во јавниот и општествен живот, затоа што основната клетка на едно општество е семејството. Секогаш, кога зборувам за правата на жените, се подсетувам на една многу реална и инспиративна констатација на познатата британска премиерка, позната по прекарот челичната лејди, Маргарет Тачер. Таа вели: секоја жена која ги разбира проблемите на водење на домакинството, подобро ќе ги разбере проблемите на водење на државата. И затоа не треба да бегаме од тоа дека системските пропусти низ годините и предрасудите оставија многу жени без општествен ангажман или во подчинета улога во семејството. Но ако заедно, и жени и мажи, успеавме да се избориме за демократски промени, заедно, убеден сум дека ќе се избориме и за вистинско место на жената во општеството, кое и да го избере таа дома или во јавниот живот, ќе го добие своето заслужено место во нашата Македонија. И убеден сум дека ќе успееме да се справиме со предрасудите за улогата на жената, со кои што се уште се соочува и светот, а реков, си знаеме дека постојат такви предрасуди и во нашата држава. Ете, затоа сум овде предводник на овој марш на жените во чест на 8 март, како председател на владеачката партија Социјалдемократски сојуз на Македонија, како премиер на сите граѓани на Република Македонија. Давам поддршка, охрабрувам, поттикнувам, барам, направете место за жената во општеството, како поединци, како државни институции, како општини. Активирајте се и покренете ги сите потребни процеси, одлуки, промени на закони, придонес кон трансформацијата на јавната свест. Жените мора да ги добијат правата што им следуваат по устав и закон и согласно демократските, европски и светски стандарди. Се определивме Република Македонија да ја градиме во европска и демократски развиена држава на достоинствени граѓанки и граѓани и мораме да ја изградиме. Унапредувањето на правата на жените е еден од тие чекори, почитувани дами и мои сограѓани. За општо добро во нашата држава и во нашите семејства, за убава иднина на сегашните и идните генерации, за нашите ќерки, мајки, сопруги, за сите нас како луѓе. Драги жени, секоја од вас е челичната лејди, зашто многу нешто постигнавме заедно. Секој од вас може да биде челичната лејди. Битките никогаш не завршуваат. Бевме борци за вистина и правда, продолжуваме како борци за права и вредности. Нека е честит 8 март, меѓународниот ден на жената. Заедно
Напред!